Дългогодишните пријатели на фестивалот Браќа Манаки, Радио Антена 5, но пријатели на Битола, секоја година дел од својата програма е водат во живо од нашиот град и оваа година. Секој ден програмата е збогатуваа со гости токму од фестивалот. Ние поразговаравме со Ана за нивните импресии на филмскиот фестивал. Екипата на Антена 5 Радио го следи овој фестивал веќе 10-та година поред, така што некако соживеавме со градот, стекнавме голем број пријатели битолчани и морам да кажам дека со задоволство доаѓаме во вашиот град. Споредено со останатите години, мислам дека оваа година не би рекла дека фестивалот го доживеа својот зенит, затоа што е многу рано, нели, да се зборува за тоа, иако се поминати 33 години, меѓутоа, нели, сепак мислам дека оваа година она што мене лично многу ме радува е тоа што фокусот е ставен на македонската продукција. За прв пат имаме, сведоци сме на фестивал кој што се отвара и се затвара со македонски филм, што побудува една особена радост за нас како новинари и нормално за цела македонска јавност. Добар дел од оние филмови кои што се дел од македонската панорама ги следиме. Претежно тоа се краткометражни, но има и долгометражни во секој случај. Баш на сакав да ве запрашам, значи, на што најмногу се фокусирате ова година? Антена 5 Радио има своја програма која што емитува во живо од 10 до 12 часот секој работен ден и попладне од 17 до 19 часот. Така што 2 сати, по 2 сати во текот на денот, вкупно 4, исполнети се со сите оние информации и гостувања кои што ги имаме ние од овде во Битола, им ги пренесуваме на целиот македонски аудиториум. Следиме се што можеме да следиме, се што е интересно за нас, затоа што нели и работиме истовремено, не можеме секаде да постигнеме, но оно што со особена радост го следиме е македонската панорама. Филмови кои што се прикажуваат во малата сала се претежно краткометражни, но и оние исто така долгометражни филмови од сите овие 3 дена колку што сме овде. Во врска со музичкиот дел, затоа што пред некој ден кога јас тука буквално уживав нели во на традиционално битолско кафе во секако во интермецо, вие токму имавте програма во живо и на репертоар имаше секако македонска музика. Дали во тој дел некако се фокусирате малку повеќе на нашата македонска музика, бидејќи баш тој ден имаше и филмска музика, можам да кажам? Да, веројатно тоа било во неделата, да, кога ние имаме програма на македонски, односно песни кои што се од македонска продукција, 2 часа на радио, имаме и македонска топлиста, Макто 5. Во меѓувреме имавме и јавување, практично правевме интервју и со Кирил Джајковски, кој што е композитор и на двата филма македонски со кој што се отвара и затвара овој фестивал. И апсолутно дека Антена 5 Радио во својата досегашна историја на постоење е колку може помага во македонската продукција практично во нивното емитување на радио. Слушателите на Антена кои нема можност да присуствуваат на новогодинешното издание на филмскиот фестивал Браќа Манаки, можат да почувствуваат каква беше атмосферата во Битола, токму преку ова македонско радио. А како што Ана ни најави и следната година, ќе пренесуваат филмската магија токму директно од нашиот град.